Еве го овој апдејт што велев дека TikTok го прави за сечење на видеа. Јас некни ви го снимив видеото, го има вратено, па го тргнаа, па го има вратено и го тргнаа. Го имав снимено видеото, ама по грешка го избришав. И сега ќе имаме пак да го снимиме. Значи, си земаме едно видео, станува збор за сечење на видеа, на делчиња и тие делчиња ставање во плейлиста. Еве едно видео, чекам само да се постави и исто така овозможува едно видео од 16:9 формат да се направи во 9:16 формат. Исто така има и некои темплејти на кои што кажува кој парт е од видеото. На пример, ако го имате поделено на пет дела, ќе ви кажува 1 од 5, 2 од 5, 3 од 5, 4 од 5, 5 од 5 и така натаму. Ова ми стигна до 49%. Добро, до 60 стигна, се дур да кажам јас. И ќе почнам со прикажување на тоа како се работи со ова чудо што е воведено на десктоп верзијата во компјутер, тоест на десктоп верзијата на социјалната мрежа TikTok. Е така, 90 и колку? 3. Ајде сме. Значи, се оди на Edit. Овде имаме моливче. Кога се кликни на него, ни дава темплејти. Еве, ќе го одберам и вториот темплејт. И можеме долу под него да си одбериме кавер за нашето видео. Ова мислам дека го немаше кога тестирав некни. Изгледа затоа го имаат тргнато па го вратија. Небитно. Ојме тука сега. Си го земам ова стрелчето. Како да го речем? Нема врска, сеедно. Си кликам на Divide. Video should be longer than 15 seconds. Значи треба, па добре, повеќе, ама изгледа сечениот дел треба да е повеќе од 15. А ова пијано е, море. А, чекај, не. Ајде, сега треба да е убо. Divide. Е, зошто упорно ми вади longer од 15? Значи, ајде тука отприлика. Divide. Значи, едно делче од видеото мора да е 15 секунди. Ќе го поделам ова на две, оти мислам дека околу 30 секунди ми е ова видео, небитно. И гледате, еве, овде кажува 1 од 2. Добро. Ајде да ви кажам, ова овде, што го гледате. Пошто ова ми е 16:9, ќе го направам да биде 9:16. Не, уствари. Па да, портрет беше, ама автоматски си го сврти. Чекај бе да видам. Знам дека не ми беше 9:16. Да. Рековме, ова е за вртење. За да бришите сечени делови. И ова исто ви се Divide. Ќе се вратам. Значи, автоматски ми го преправи. Океј. И сега се враќате назад и за бришење на делчиња. Одите на едно делче кое било и одите на кантава пап. За да се избриши. Тоест не, овде е кантата. И мавате Delete. И можете бек, еве, ќе ви го врати. И можете да прекрстите, на пример, ќе му дадам парт 2 ова да биде. Овде ќе му речам да биде парт 1. Океј. И темплејтот може да биде, на пример, еден темплејт да биде за овој дел, друг темплејт да биде за овој дел, ама јас ќе клам за двата да биде ист. Еден од два, два од два. А и, на пример, ќе речам за вториот овој темплејт да е. Е така, само за ова видео. И пак ми го сврти. Не, не, не. Не е автоматски свртење. Туку чекај бе малце. Не бе, точно си е. Landscape си е, само не знам зашто така, ауч, чудно го вади. Нема врска. Океј. И си одиме, кога ќе сме готови, овде, за да си ја постираме. И ни дава можност тоа да оди во плейлиста. Нема да ја, ај, можам, бе, можам, ќе ја крстам. Значи, 30 карактери ни дава овде. Кола прва во Битола. И сейв. Од кога е се готово? Нема да проверам за копирајт, пошто ќе го избришам. Ова е само за тест. И си чекаме. Тогаш за пример, дека оди, на пример, до одредени проценти, па ќе врати, па пак ќе наполни. Тоа е најверојатно дека оди делче по делче. По моја претпоставка. Иначе, за да си ја видите листата, нема да ви даде тука, пошто на десктоп знаете дека нема простор за плейлисти, ќе си ја видите во телефон. Ајде, готово е. И еве ги видеата, гледате. Првиот дел. Ама ако го направите вака, па... Ма пак го испреврти овде нешто. Пак не е кој што треба во вртењето. Значи, автоматски си го направи 9:16. Еве, баш ќе сейвнам. Чекај да видиме. Да, бе. Значи, ќе си пазите кај вртењето. Малце го измеша редослед. Еве го тука е се, не го тргат, изгледа го средија. Јас мислам дека со темплејтите автоматски го ротира за 9:16 да биде. Еве го, без темплејт е нормално, како што беше. Хоризонтално. Ако ќе му клајте темплејт, ви го прави 9:16, односно е вертикално. И генерално тоа е тоа. Опфатив се што имаше. И не се лажете, ако ви го пише landscape дека е со темплејт, ќе ви го направи портрет видео. Така да, ако сакате хоризонтално, не темплејт. И дечки, тоа е тоа, нема друго што да додам валјда. Се кажав, така да, ваше е вие да си го истестирате, да видите како функционира. Од мене толку.